Почитувани гости во неделното интервју на Радио Слободна Европа е најпознатиот македонски тенор Благој Нацовски, кој долги години живее во Италија, но настапува низ целиот свет. Поради пандемијата со коронавирусот, домашната јавност имаше можност почесто да го слуша. Овој период пред празниците имаше неколку настапи во Скопје. Нацовски, настапивте во Сафи, Меѓа и Кармина Бурана. Како е да се настапува овде, а како во странство, како например во Италија, која се смета за лулка на операта? Па би рекол дека нема некоја си голема разлика во врска со настапите, барем што се однесува од гледна точка на изведувачот. Мојата посветеност кон секој настап е еднаква. И да се работи за еден мал концерт или за некоја мега вечер или мега оперска представа. Меѓутоа се разбира, настапите во мојот роден град, во мојата татковина, се со посебни емоции, бидејќи секогаш ја чувствувам македонската публика блиска до мене. И тоа можам пред се да го почувствувам благодарение на социјалните мрежи. Денес, колку публиката во Македонија сака да присутствува на моите настапи, тоа ме прави особено среќен, ме исполнува и ми дава поголема сила, односно ентузијазам за што почесто да настапувам во Скопје. Би сакал да биде тоа и почесто, меѓутоа се разбира не е толку возможно. Има ли разлика во пристапот кај публиката? Македонската публика е сепак, како се вели на македонски, топла, калороза, ми доаѓа да кажам на италијански, и знае добро да ги поздрави уметниците и тие што настапуваат. Сепак, оној медитерански менталитет придонесува кон сето тоа. Не се разликуваме многу од останатите медитерански земји, вклучувајќи ја се разбира Италија. А концертите Сафи и Меѓа, кои се одржаа во филхармонија овдека, беа поддржани од италијанската амбасада во Скопје и од италијанскиот институт за култура од Белград. Колку уметноста е зависна од ваков тип на поддршка? За жал, уметноста секаде во светот е зависна, доста зависна од јавните средства, значи од државата, како што се вели популярно кај нас. И тоа мора да биде така. Бидејќи оние што ја водат државата, оние што ја водат културата во државата, во државите, зборувам на глобално ниво, треба да укапираат дека колку повеќе инвестираат во културата, односно во младите кои што се доближуваат до културата, инвестираат во иднината на земјата. Инвестираат во подобрување на општеството, да се трнат младите од улица, од можни разни пороци и да се донесат во институциите на културата. Колку повеќе ја посетуваат, чувствуваат и засакуваат, толку нивниот па и нивниот карактер се гради, меѓутоа и нивната свест кон поубави цели. И ако имаме такви млади генерации, тоа е добро за државата, за развитокот на државата, како што се вели, светот останува на младите. Затоа политиката, односно водачите на државите, треба секогаш да бидат со широки гледања, односно долги гледања, и на сите полиња. Аз можам да зборувам пред се за културата во случајов, колку е таа битна. И аз би одел дури и на формирање на повеќе оркестри, хорови, аматерски, полуаматерски, да се најде занимација на младите. Се разбира на начин кој што би го засакале тоа, значи кој што би бил интересен. Денеска имаме многу инструменти на располагање.
Ги спомнавте политичарите. За време на чествувањето на Свети Кирил и Методи во Рим имавте настап на кој присуствува и премиерот Димитар Ковачевски, министерката за култура, и како и други. Министер за внатрешни, министер за надворешни беше. Како и други министри. Големо. А се грижи ли доволно земјава за своите амбасадори на културата? Тоа прашање. Па, одредени поединци, да. Меѓутоа, генерално може да се направи повеќе. Јас тогаш се запознав и за прв пат со министерката за култура, додека министерот за надворешни го познавав добро. Ете да речам, од министерот за надворешни сум имал секогаш одличен прием и поддршка. Меѓутоа, генерално земено, треба да укапираат политичарите дека треба повеќе да се грижат. Од друга страна, имавте настап на Кармина Бурана во Националната опера, да. А не знам дали сте информирани, имаше период кога не работеше институцијата поради неплатени сметки за струја. Слушнав нешто, меѓутоа... Да. Колку е ова показател за состојбата со културата и институциите во земјава? Па, добро, меѓутоа, не сакам да ги бранам, меѓутоа не се единствени. И надвор од Македонија се случува такви нешта. Не дека се им се случува струја, меѓутоа, за жал, познавам повеќе театри кои што знаат да бидат во минус на нивните сметки. Особено во последните 10-15 години, кога поради различните кризни периоди, прва економската криза 2009-2008, почна да се крати многу од културата. Значи, кога еден театар планира за 5 години што би правил, знаеки колку отприлика ќе има пари за 5 години, почнува да го реализира сето тоа и одеднаш што сме намемуваат пари, е нормално дека се оди во минус. Не сум толку добар, би рекол, од административна гледна точка и не би знаел. Односно, веројатно би знаел, меѓутоа не сакам многу да се замарам како да се покријат сите тие долгови. Сигурно, од моја гледна точка е што повеќе продукција. Продукција, продукција, продукција. Театарот треба да биде отворен секој ден. Секој ден. Треба да има представи, настани барем 6 дена во неделата. Тоа ми недостига тука. Ми недостига. Не можам да замислам дека во операте имаме понекогаш 2-3 настана во месецот. Тоа. Не може. Не е возможно. Не е добро за уметниците, не е добро за оркестарот, за хорот, за балетот. Како еден фудбалски тим, да го земете еден ден да не тренира. Односно, недела дена да нема тренинзи. Се разбира дека нема добро да ја одигра над преварот. Затоа треба да се настапува. Постојано. Не мора да бидат секогаш представи. Да се најдат начини да бидат инволвирани што е можно повеќе. Го спомнавте кратењето на буџетите. Министерството за култура, имавме примери кога крати буџети на фестивали и програми кои што се со традиција во земјава. А колку всушност културата е секогаш монета на подкосурување? Најискрено не ги следев тие моменти. Буквално нема време да ги следам. Ми е жал доколку е така и за жал е така често. Значи, се гледа кон неа веројатно како е нешто излишно, кое што не носи пари, иако има начини како може културата да носи пари. Ете, треба се работи на тоа. Имаме една студија од една економска, една прочитано, една како се вели, компанија за економска анализа, да речеме, не знам во превод како да окажам тоа добро, направена врз операта во Лион во Франција и заклучокот кој е на крај, ќе видам што е можно пократок, значи,
од 36 милиони евра буџет годишен кој што ги има операта во Лион, значи огромен, зборуваме за буџет, бидејќи таму дел доаѓа од Министерството за култура, дел од регионот, дел од градот и така натаму, и спонзори, значи 36 милиона имаат во една година, а успеваат на ниво на територијата да произведат 81 милиони евра. Значи, скоро три пати. Значи, од културата може да се направат пари на некој начин. Треба само да се земат овие примери како се прави сето тоа. Еве, кога би имале можност вие да бидете министер за култура, што би направи? Не, министер за култура за мене е нешто малко. Минимум премиер. Се шегувам. Не верувам дека некогаш ќе сакам да влезам во политиката. Пред се заради тоа што сум слободна, односно слободоумна птица и не би можел да бидам под влијание на никого. А знам дека доколку би требало да влезам во политика, ќе морам да почитувам некои механизми. И никогаш, како се вели, никогаш вели, не вели никогаш. Меѓутоа, мојата идеја во моментов е таа, мојата мисла, и би било многу тешко. Згорана се, имам одлична кариера. Се надевам дека ќе трае уште 20 години, како што е до сега. Меѓу другото, за месец дена, месец и пол, правам 20 години кариера. Февруари 2003-та беше мојата деби. Така што да го оставиме тоа прашање. Кога ќе станам премиер, ќе разговарам. За крај, за настапот во Миланската скала, муравте да ја избричите главата. Да, и така останав до ден денес. Така. Освен што го задржавте, нели, стилот и имиджот, какви промени ви донесе ова во кариерата? Па се разбира, кога некој во својата биографија, односно курикулум, му стои дека настапил во скала, нештата се поинакви, особено бидејќи настапив во представа која одеше директно на телевизија во повеќе држави, еден битен настан. И, например, јас повеќе не полагам аудиции со години низ театрите. Туку сум поканет, викнат директно. До тој момент се уште во некој театри морав да одам, пред да бидам ангажиран, да одам и на аудиција. Да, ми го смени животот во тој поглед, меѓутоа и мене лично, бидејќи успеав да видам како се работи на високо ниво и на највисоко можно ниво, успеав да ги почувствувам духовите од минатото. Сите тие светски премиери кои што во 19. век, особено на најпознатите опери кои што ги изведуваме денеска, се случиле таму. И, значи, успеав да ги доживам сите тие нешта, на вистина во скала се чувствува една посебна атмосфера. Сега се подсетив и на мојот прв настап во Прага, бидејќи, морам да го кажам и ова, Моцарт, својата опера Дон Джовани, премиерата ја направил во Прага, во еден од трите театри, има три оперски театри во Прага. Тоа ме возбудува позитивно гледано. И во еден од тие била светската премиера. И таа иста представа имав задоволство, чест и можност и јас да ја пеам во Прага, во тој ист театар, и диригентот чех ми велеше, ете таму, замисли, он, додека одела премиерата, во она ложа таму седел Моцарт. Замисли дека те гледа и сега и те слуша во моментов. Така. Ти благодарам за издвоеното време. Благодарам. Тоа беше се во неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.